Деновиве се засејани и последните површини со оризова култура, со што заврши се избелната кампања за оваа производствена реколта. Земјоделците имаат долга и тешка сеидба, главно поради променливото време и невообичаено ниски температури за овој период од годината. Оптималните рокови се пробиени, меѓутоа земјоделците се надеваат на топло лето кој ќе ја потекне вегетацијата. Инаку подпросечните температури карактеристични за мај влијаја за забавено ртење и поникнување на оризот, а го стимулираа растењето на плевелите. Тоа сигурно ќе влијае во намалувањето на преносите и особено во зголемена примена на пестициди. Па сепак земјоделците веруваат дека со затоплувањето кое се очекува во втората половина на јуни, вкупните состојби со оризот ќе се подобрат.